Почитувани медиуми, тема на денешниот прес е субвенционирање на граѓаните за купување на печки на пелети за 2016 година. Со оглед на тоа што една од главните причини за загадување на воздухот во градот Скопје е затоплување на домовите со дрвја, остатоци од мебел и други несоодветни горива, со оваа мерка сакаме да стимулираме при затоплувањето граѓаните на градот Скопје да користат пелети. Затоа, во пресрет на престојната зима и почетокот на сезоната за затоплување на домовите, му предложив на Советот на градот Скопје на денешната седница да донесе програма за субвенционирање на граѓаните на подрачјето на градот Скопје за купување на печки на пелети за 2016 година. Поточно, предложив градот Скопје да им излезе во пресрет на граѓаните и да субвенционира купување на печки на пелети, односно да надомести дел од трошоците направени при купувањето на печка на пелети за затоплување на домовите. Со оваа мерка, градот Скопје ќе надомести 70% од вредноста на печката, но не повеќе од 30.000 денари. Мерката не ги опфаќа домаќинствата кои имаат приклучок на градското централно греење. Правото на учество на јавниот повик што ќе го објави градот Скопје ќе имаат жителите на град Скопје кои ќе купат печка на пелети за затоплување на својот стан, станбен простор, по денот на објавување на јавниот повик и ќе поднесат образец за барање за искористување на правото за надоместок. Заинтересираните граѓани ќе треба да ги достават следните документи: пополнет образец за барање, кој содржи и изјава дека барателот нема искористено право на поврат на средства за купување на печка на пелети од друг јавен повик од било кој извор во Република Македонија. Барањето ќе може да се подигне во архивата на градот Скопје или да се обезбеди од интернет страницата на градот Скопје, а тоа е www.skopje.gov.mk. По два, доказ за жителство на град Скопје со доставување на фотокопија на лична карта на барателот. И по три, доказ во оригинал дека е извршено купување на печка на пелети и тоа со фискална сметка или фактура со извод од деловна банка по денот на објавување на повикот. Едно лице може да поднесе само едно барање за добивање на надоместок. Купувачот на печката на пелети своето барање за искористување на правото на надоместок на дел од трошоците, заедно со потребната документација, треба да го достави во архивата на градот Скопје секој работен ден од 9:30 до 15 часот. На пликот треба да стои: јавен повик за надоместување на дел од трошоците на граѓаните на подрачјето на град Скопје за купување на печка на пелети за 2016 година, како и името и презимето и адресата на барателот. За пристигнатите барања ќе решава комисија која ќе има за задача да ги провери пристигнатите пријави и да изврши контрола на терен за веродостојноста на набавката и користењето на печката на пелети, тоест дали печката е купена и инсталирана. Исплатата на средствата ќе се врши сукцесивно според редот на пристигнати пријави, сѐ до исполнување на предвидениот буџет за оваа намена, кој изнесува 5 890 000 денари, но не подоцна од 30.11.2016 година. Тоест, јавниот повик ќе биде објавен во текот на наредната недела, се надеваме, тоест после објавување на одлуката на Советот во Службен весник на Република Македонија, а ќе трае, како што претходно реков, до 30.11.2016 година. Градот Скопје, во зависност од динамиката на пристигнување на пријавите, ќе ја известува јавноста за преостанатите средства, сѐ до нивното целосно искористување. Субвенционирањето е една од мерките за заштита на амбиенталниот воздух во градот Скопје и е дел од акциониот план на стратегијата за климатски промени на градот Скопје и со ова субвенционирање. Благодарам.